60.000 фунти за спас на мама. Вака 5-годишната Емили и 8-годишниот Антони молат за донации неопходни за животоспасувачка операција на нивната мајка Соња. Досега на интернет се собрани само 933 фунти, што е незначителен 1% од потребната сума. Соња е 36-годишна штипјанка, мајка, сопруга, ќерка, сестра, но и отчаен пациент со напредна фаза на канцер. Три операции во Англија, Бугарија и Германија не успеа да ја оттргнат злокобната болест од нејзиното тело. Започнат од јајниците, префрлен на дебелото, а сега и на тенките црева, ракот кај Соња никако да се повлече. Не минаа 3 месеца, повторија. И дојде више до мала душа сега. И цревото доби преплет црева, мораше да оде во Бугарија, спас да се оперира. Во Англија не се нафаќаа. Конкурираа на друго место у странство, дека беше, не знам. Израел. Израел, и там ја одбија, пошто многу терапија примала, не ќе ја да примат. И ајде, нафанаа се во Бугарија, оперираа ја. Колку беше тоа за месец дена? 6.000 евра земаа. 6.000 евра и платија. Не бива. И од таму па се врати во Англија, малку да дојде у себе тоа, за да може да ја примат у Германија. Но операцијата во Германија чини неверојатни 120.000 евра. Семејството на Соња си го продаде целиот имот за лекување на болната ќерка, но се собраа само половина од парите. И ние имаме една куќичка на станица, продадеме ја, 25.000 евра, пуштиме ги. Нешто од пријатели таму, од комшии, нешто од роднини, зето по заеми таму. И уплатиме 60.000 евра, а сумата е 120. Од 60 тражиме помош. Семејството даде се, последниот нивни денар заврши за лекување на Соња. Сега на потек се граѓаните. Од нивната хуманост зависи животот на Соња, но и тоа дали нејзините две сѐ уште премногу мали деца ќе растат со мајка. Јас сум и на Соња, мислам, брат, значи, еве, спраќам апел да се донира, за да се, мислам, спасе, мислам, нениот живот, да, мислам, живеат среќно. Колку имаме, мислам, знаеш, помогнаме, ама сѐ уште се тоа, мислам, малку пари. Кој колку може да донира. Има две дечиња, да може да ги спасам и децата. Соња во моментов е во болницата во Германија со поглед преполн надеж и желба за живот, свртен кон нејзиното семејство, но и родниот Штип и Македонија. Одовде ја чека за неа неопходната помош која живот значи. Сите оние кои можат и сакаат да помогнат за спас на Соња, можат тоа да го сторат со уплата на следнава сметка.